Не можам да кажам дали е пресурова или не, меѓутоа истрагата беше за кривично дело кое што беше потешко од ова што е покренато обвинението, бидејќи во истрагата се спомнуваа повреди кои што се опасни по живот, што очигледно не станува збор за такви повреди, а за самата постапка во текот на доказите, во текот на доказната постапка ќе видиме во кој дел обвинителот ќе ја докажи основаноста на обвинението, односно одбраната ќе предлага докази контра доказите на обвинението. А вие рековте дека треба да седне Спасески. Дали е за напад од омраза? Напад од омраза. Како може да биде напад од омраза кога неговиот татко спасуваше бугарски државјани во големата бродска несреќа, кога тој малиот прв беше кој кажа дека тоне бродот и кој е воспитан во еден дух секого да сака, најмалку да мрази па било кого. Сега размислете дали може да биде омраза или на ова се дава еден политички акцент, призвук кој што се исполитизира до едни страшни граници кои само може да штети на целата постапка. Гледате позадина во сето тоа, Цовски? Па чисто политичка работа е. Неопходно ли е присуството на оштетениот во постапката? Нас не ни треба оштетениот. Сметате дека се тактизира со неговото доаѓање во судница? Па јас го гледам, тој неспорно дека има повреда на долната вилица, неспорно е зборувањето дека има фиксирана долна вилица, но сето друго укажува на можноста тој и да патува и да биде присутен на расправата, меѓутоа очигледно е некое тактизирање и од неговата страна, али тоа е веќе ствар на тактики. За што всушност беше кавгата? На делото? Молам? Преквалификација на делото. Нели, ви кажавте дека Па да, ставот е од став 3 на став 2, што значи дека е поблага. Иначе ставот 3 беше од 1 до 10 години, а ставот 2 е од, ставот 1 е од 6 месеци до 5 години, а ставот 2, кој е од омраза, е од година до 5 години. Меѓутоа, прашање е. Затоа што ако со внимание ги пратите изјавите на Пендиков, кои што ги дава преку Бугарската национална телевизија, тој спомна дека тој не знае кој го удрил одзади, тој не знае кој го шутирал, дека бил тепан 10 минути, меѓутоа видео снимката кажува сосема, сосема поинаква состојба. Да, зашто била тепачката? Зашто била всушност кавгата? Тоа сега ќе видиме, тоа треба да докажи обвинителот зашто била тепачката. Ние имаме објаснување, но обвинителот нека докажи зошто била тепачката и во тоа во текот на постапката тој ќе докажува. Но нема врска со бугарското Нема врска. Бугарските чувства на Пендиков. Не е ли обиждан Пендиков, че е българин, што тој така казва? Има ли в документите на делото, поне теа с които разполагате? Извини, не те баш разбрав целосно. Ајде, ајде. Повторите, не ве разбрав целосно. Има ли документите, които в момента разполагате, до момента от документите по делото, дали има, съдържат ли се обидни квалификации, които Пендиков да са му били отправени към него, докато е бил удрен? Там, как го казахте, тепачката, докато е била, викали ли са му мръсен бугарин, фашист и така? Такво нешто нема на видеозаписите. Е, на видеото нема звук, говориме от показанията на свидетелите. По кои свидетели, по кои кажувања, на кои сведоци? Дека е имало кажувано, да, да. Не, такво нешто јас не забележав во фаза на истрага, не забележав некој сведок да кажува дека мрсен бугарин или не знам како рековте вие, такво нешто нема.